Више да има толеранција меѓу вас. Ајде, да се дружите повеќе, да спортувате заеднички. Да излегувате некоја заеднички. А често средношколците наместо да се дружат се тепаат на школа или по автобуси на ЈСП. Целта на акцијата Скопје град без насилство поддржана од ОПСЕ е токму спротивното. Зголемување на толеранцијата меѓу учениците. Нашата цел е да ја подигнеме свеста за потребата од совесно однесување на младите луѓе пред се на средношколската младина, затоа што сите сме сведоци дека во минатото имавме чести ситуации на употреба на насилство, на конфликти меѓу младите. Во проектот ќе учествуваат ученици од прва и втора година во 6 скопски средни училишта, каде ќе бидат советувани како да не бидат насилни кон врсниците. За прв час беа избрани автобусите паркирани во транспортниот центар. Учениците, како овој средношколец од прва година, накратко се сретнаа со Јанкуловски и Трејановски и размениа муавет на темата дека втора година поред се реализира проектот Скопје град без насилство. Министерката тврди дека бројките покажуваат намалување на физичките напади и тепачките на учениците. Автобусите се честа локација на тепачки, но ова година се зголемил бројот на инциденти на автобуските постојки. Во првите 9 месеци имало 33 инциденти во скопските градски автобуси, што е пат за третина од ланските 48 инциденти за истиот период. Две третини од овогодинешните инциденти во автобусите на ЈСП се расветлени, а скопскиот градоначалник објаснува дека проблемот со тепачките постои и покрај намалувањето на нивниот број. Да се зголеми свеста кај самите ученици, да се зголеми толеранцијата, да се зголеми диалогот, така да се намалат насилствата кои што постојат во средношколската младина во градот Скопје. Во вторникот навечер се одиграа последните инциденти, во кои настрадаа три автобуси на ЈСП и една постојка. Еден напаѓач, 20-годишен кочанчанец, е откриен, додека се возил во 57-ца, искршил неколку автобуски стакла кај Битпазар.